Општина Валандово распиша јавна набавка за асфалтирање на улици во индустриската зона Раброво. Според објавената техничка спецификација ќе бидат асфалтирани две улици со вкупна должина од околу 950 метри или околу 5820 метри квадратни. Асфалтирањето на улиците во оваа индустриска зона било барање на бизнисмените од бизнис форумите организирани од општината, кажа првиот човек на Валандово, Перо Костадинов. Тој подвлече дека со асфалтирањето на овие улици во голема мера ќе се подобри комуникацијата со капацитетите од оваа зона, но пред се и за развој на локалниот економски развој. Се работи за асфалтирање на улици во рамки на индустриската зона. Тоа е еден проблем со кој што економските субјекти и оператори кои што функционираат на индустриската зона во Раброво се соочуваа изминатиот период, така да си зедовме обврска ние како локална самоуправа во најбрз можен рок тоа да го решиме како проблем. Сакам да искажам и благодарност на Министерството за транспорт и врски, со чија помош и поддршка ќе биде реализиран овој капитален проект, а идејата за истиот излезе на бизнис форумите кои што ги правиме во општина Валандово, така да е барање на бизнис секторот во нашата локална заедница. Имате податоци за отприлика колкава мрежа, односно улици со вкупна површина? Во моментот, вредноста на јавната набавка, проектната, е некаде околу 6 милиони денари. Во моментот навистина конкретните бројки околу тоа колку е должината, доколку кажам, сигурно нема да ги дадам прецизните податоци. Да. Јавниот повик за доставување понуди ќе трае до 3 февруари, кога ќе се знае и кои економски оператори се заинтересирани за асфалтирање на улиците во индустриската зона Раброво. По изборот на најдобрата понуда, операторот кој ќе го добие договорот е должен во рок од 4 месеци да ги асфалтира улиците, а парите за овој капитален проект се обезбедени од Министерството за транспорт и врски.